Задолжувањето на домашниот и на меѓународниот пазар на државата е регулирано согласно со стратегијата за јавен долг, која што се одобрува во собранието кога се одобрува и буџетот, така да еврообврзница ние издадовме на почетокот на годината, на крајот на првиот квартал, која што еврообврзница се искористи за раздолжување на еврообврзница која што беше земена во 2016 година, заради плаќање на сите оние стиропори што се распаѓаат, палми во Вардар и овие статуите што ги плаќаа по 2-3 милиони евра на мостовите во Вардар. Така да тоа веќе го раздолживме, нова еврообврзница нема да се издава до крајот на годината, а задолжувањето ќе биде согласно со стратегијата за јавен долг на домашниот и на меѓународниот пазар, било да е тоа преку државни обврзници или преку проектно финансирање. Јас идната недела ќе бидам во Соединетите Американски Држави, таму ќе имам состанок со Светската банка на високо ниво, бидејќи веќе разговараме за проекти кои што ќе бидат значајни за унапредување на голем број области во државата, ќе бидат финансирани од Светската банка, веќе ги финализираме преговорите и од таму мислам дека ќе имаме добри вести, откако ќе заврши состанокот во однос на процедурите кои што ќе отпочнат и мислам дека брзо ќе завршат во Светската банка и на Северна Македонија ќе бидат достапни средства во, не би сакал сега да го кажам износот, меѓутоа ќе биде навистина значаен износ на финансиски средства со кои што ќе можат да се работат голем број на проекти и на државно, меѓутоа и на локално ниво.